Се надевам Мила ви инспирираше, можеби некој од вас да почне со хип-хоп и секоја чест за незините успеси, да знаете дека е одличен потрошач на калории хип-хоп како дисциплина. Како и да е, еве сме во уште едно издание и рубрика со прашање и одговори. Моето име е Јосиф, како и секогаш, и сите оние кои што сте заинтересирани да ми поставите прашање и да му дадеме одговор во оваа рубрика, може да го направите или на броевите на телевизија Телма, или користејќи го хаштагот Ask Јосиф на социјалните мрежи, или па директно на моите профили на Инстаграм или Фейсбук, кај што и најмногу ја правиме оваа комуникација. И драго ми е што изминативе 7 дена добив некаде 15-ти прашања, но во интерес на времето, овде одвои време да ви одговорам денес на пет од нив. И сите оние кои што нема да ви ги одговорам денеска тука, ќе бидам со вас назад во приватните пораки и ќе ви одговорам усмено, или ќе ви најдам линк од веќе одговорени прашања кои што ги имам на YouTube каналот. Првото прашање за денес ни доаѓа од Тати Незири и прашува дали степерот помага во губење на масти. Секоја справа помага во губење на масти ако тати ја правиш на долг период и во континуитет. Ова го имам одговарано и за справа како точак, и многу често луѓе ме прашуваат за конкретни дисциплини или која е најдобрата дисциплина која што ќе ти помогне во губење на масти, или која е најдобрата справа што ќе овозможи слабење, но тоа не постои. Најдобрата справа и дисциплина е она која што најмногу ти одговара на тебе и која што најмногу ќе издржиш да ја одржуваш и да ја практикуваш во континуитет. Значи да, степерот е одличен, но повторно, доколку исхраната нема удел во сето ова и доколку можеби не повнимаваш на твоите многу поважни навики во делот на исхраната, во тој случај ќе нема никаков ефект. Така да, мојот одговор е позитивен, супер е како и секоја друга справа, но треба да ја правиш во континуитет и нормално многу повеќе со поддршка на добрата исхрана. Следното прашање доаѓа од АЦ со точка Котев, кој што прашува дали тиквата има позитивно влијание на холестеролот. АЦ, тиквата како растение има многу пред се позитивно влијание врз многу процеси во телото, затоа што е одличен извор на нутритивна вредност, пред се витамин А, имаш и растителни влакна, и она што може би не си информиран или не знам докаде си информиран, но за намалување на така наречениот лош холестерол во крвта, една од работите кои што би требало да имате како внес во доволни количини е серастителните влакна, но оние растворливи растителни влакна кои што ќе влезат во крвотокот и ќе направат, народски кажано, чистење. Во случајот со тиквата, има добра количина на растителни влакна, но тие растителни влакна кои што ги има во тиквата многу повеќе ќе ти помогнат за дигестија и можеби подобра столица отколку што би ти помогнале во нормализирањето на нивоата на холестерол. Така да, јас би рекол и да, но и не можеш да се надеваш и да се потпреш на тоа дека ќе јадеш тиква и ќе се намалува холестеролот. Многу подобри продукти кои што ќе ти помогнат во намалувањето на холестерол, а изобилуваат со овакви растворливи растителни влакна, ти се овесни снегулки, тука ти е јаболко, граф исто така, значи пете, тоа се некои три продукти кои што јас би ги издвоил со исто така изобилство на растителни влакна, но кои што имаат и повеќе и поголема количина на овие растворливи растителни влакна што влијаат на нормализирањето на холестерол. Следното прашање доаѓа од Петар из 8. И вели, ако веќе треба да биде благо, што е подобро, да ставам бел шекер или за сладувач? Петар, подобро е у секој случај за сладувач да биде, но кога зборувам и за сладувач, најдобро е да го користиш стевија како природен за сладувач. Оние за сладувачи кои што често ги користи и прехранбената индустрија, како најупотребуван е сахаринот. Имам најдено во научни истражувања кои што покажуваат дека нема ништо подобро влијание од тоа што го има и белиот шекер, и исто така може да придонесе за ризици за појава на диабет тип 2, затоа што наштетува на
дигестивното здравје и на микробиомата и на тој начин се поврзува со зголемување на ризикот за добивање на диабет. Така да, доколку би ставал и сакаш да биде нештото благо, во тој случај јас би ти советувал да биде тоа стевија. Затоа што дали бел шекер или оние засладувачи како сахарин, мислам дека ќе го имаат истото влијание и нема да ти направи никаква разлика. Следното прашање доаѓа од Били и прашува што е со сојата и сите гласини простите и ставови поврзани со тоа. Били, сојата, да, у принцип многу е озогласена, многу луѓе се плашат, многу луѓе имаат дилеми во врска со тоа, стравови поврзани со користењето на соја, дополнително на тоа пред одреден период имавме и ете во одредени производи на пазарот се најде генетски модифицирана соја и генерално најголемиот страв кај луѓето е поврзан со генетски модифицираната соја. Но она што многу од вас може би не го знаат, сојата е едно од единствените растенија кое што е комплетен протеин, односно ги има сите есенцијални аминокиселини и многу често луѓе кои што ете се можеби определени како вегетаријанци или вегани би требало да имаат во исхраната. Мојот став за сојата е многу позитивен од причина што зошто луѓето се плашат од генетски модифицирана соја затоа што сретнав и научни студии баш разгледував велат дека стравот е всушност поврзан и она што се предпоставува е дека препаратите кои што се користат за одгледување на таа генетски модифицирана соја може да придонесат да доколку ги конзумираме да после 2 или 3 колена некој стане стерилен. Но тоа се уште не можеме никој да каже дека е така затоа што треба да поминат 2 до 3 колена за да тоа се случи. Од друга страна, генетски модифицираната соја во Европа е забранета и не смее да се користи за човечка исхрана и 95% од целото светско производство на генетски модифицирана соја оди за сточна храна и затоа многу повеќе би требало кога зборуваме за соја да бидете загрижени за тоа какво е месото и како живеело тоа животно и со што се хранело и дали тоа користело можеби генетски модифицирана соја затоа што пак ќе речам веројатноста дека нас сојата ќе ни наштети е се уште по мене е фарса и мислам дека не е баш додокажано и дека не функционира. Фитоестрогените исто така се еден момент од кој што многу луѓето се плашат и практично тие играат улога како естрогени и се налепуваат на рецепторите за естроген во телото и али повторно тоа не во ниеден случај не се случило да има намалена продукција на тестостерон, да речеме, кај мажите доколку користат подолг временски период соја. Така да, моето мислење за соја е сосема позитивно. Јас користам, ја препорачувам и мислам дека никој од вас не би требало да се плаши. И последното прашање за денеска доаѓа од Ангелче со точка Тодоров. Прашува дали индексот на телесна маса е директно поврзан со здравието на нашето тело. Ангелче, по ова прашање би рекол и да и не, затоа што индексот на телесна маса покажува сооднос на висина со килограми. Во превод што значи тоа, Светска здравствена организација има стандарди кои што велат дека за девојки треба тежината да биде минус 110 од висината. За мажи треба телесната маса да биде минус 100 од висината. И по принцип тоа значи дека ако еве, јас имам 185 сантиметри, треба да имам телесна маса 85 килограми за да имам идеален индекс на телесна маса. И тоа, да, е поврзано со здравието затоа што доколку би имале покачена телесна тежина, по автоматизам значи дека имаш покачен индекс на телесна маса и по автоматизам секој од нас е доволно свесен дека вишокот на килажа е проблематичен и може да влијае на здравието и на влошување на некои хронични состојби. Но од друга страна, повторно, ако индексот на телесна маса е покачен, а тоа значи ако јас имам 95 кила, но таа килажа е во многу голем дел од мускулна маса и мојот процент на подкожни и висцерални масти е во нормални граници, повторно тоа не значи дека јас ќе имам нарушено здравје, туку напротив, тоа е позитивен ефект на телото, затоа што доколку пак е
сечам, две лица имаат иста иста висина и иста тежина, не значи дека исто изгледаат и исто се чувствуваат. Бидејќи многу поважно на индексот на телесна маса е самиот состав на килограми. Така да не би можеле црно-бело да поделиме дека ако имаш повеќе покачен индекс на телесна маса нема да бидеш здрав и обратно. Тоа би било моето размислување и мојот одговор. И фала ви на секој од вас нормално за тоа што бевте интерактивни, што еве донесовте некаква вредност и со вашите прашања и претпоставувам дека на многу од гледачите им помогнавме да расчистат можеби и дилеми поврзани и митови кои што исто и они ги имале во својата глава. Она што ми останува само за крај да ве поздравам, да ви се заблагодарам за вниманието и секако да се видиме веќе следната среда. Пријатен ден.